Во пресрет на патронатот на Основното училиште „Јан Амос Коменски“ беше организирана изложба на 19 цртежи со личности од политичкиот, научниот и културниот живот на Република Чешка. Оваа изложба е под покровителство на УНЕСКО, а ќе биде поставена и во Охрид, Белград и други европски градови. На манифестацијата присуствува амбасадорот на Република Чешка во Македонија Мирослав Рамеш и неговиот заменик Јозеф Брош, кои секоја година го посетуваат училиштето. Желим многу успеси во вашата работа, која лично ја сметам за неизмерно значајна и многу ја ценам, и секако на децата желим добри наставници, добри резултати во оваа школска година, која многу брзо се приближува кон крај. На посета за вашето училиште секогаш ќе се радувам, бидејќи ми се допада не само со својот интериер и одделенијата и околината, но главно со пријатна атмосфера која секогаш ја создаваат наставниците и учениците. Учениците ја искористија посетата на чешките дипломати и им подарија рачно изработени креативни дела, кои символично ги претставуваат добрите македонско-чешки релации.